Десетина мигранти се повредени, а изгоре голем дел од прифатниот центар во инцидентите што започнаа доцна синоќа во кампот Морија на грчкиот остров Лесбос. Се започнало со тепачка меѓу група афганистанци и група пакистанци, а биле употребени ножеви, пошто следало и палење на дел од центарот и голем пожар во кампот. Ситуацијата целосно излегла од контрола, изгорел делот во кој имало шатори со облека, вреки за спиење и шатори на УНХЦР. По реакцијата на полицијата и противпожарните служби, мигрантскиот камп бил испразнет, а според локалните медиуми од островот, 6 повредени лица биле пренесени во болница. За лошата ситуација и никаква контрола во кампот говорат и фактите во грчките медиуми дека ниту еден представник на Frontex не бил присутен за време на инцидентите. Грчката полиција е со мал број полицајци во кампот, а погасењето на пожарот кусо по полноќ па се до утрово. Полицијата и невладините организации го напуштиле прифатниот центар, додека пак голем број мигранти се упатиле без никаква проверка во непознат правец. Пред почетокот на инцидентите на Лесбос имаше 3928 бегалци и мигранти, од кои повеќето на 2000 се во кампот Морија, чекаат или да добијат одговор за азил или да бидат вратени во Турција. За вестите на канал 5 од Атина, Сања Ристовска.